Ги направили стравот од губење власт пратениците од СДСМ молчеливи за сите собраниски инциденти предизвикани од УИ. Наместо осуда што собранието стана место каде наместо демократија царува насилство, владеачката партија има само пофални зборови за дивењето, прво на Талат Џаферија, последно и на Арбар Адеми, па дури изразува и поддршка за нивните постапки. Универзитетската професорка и пранешна пратеничка на СДСМ Фросина Ременски во изјава за Алфа вели дека неоправдано е секакво барање на оправдување за каков било вид на насилство и недолично однесување на пратеник. Очекува сите пратеници да најдат зборови за осуда на сите неетички однесувања, кои што, како што вели, ги гледаме деновиве, без разлика на партиска припадност и без поделба на жртви и насилници. Вели тоа е обврска на сите пратеници. Собранието е место каде што граѓаните во овие моменти очекуваат да видат диалог, сплотеност, разбирање и работа за прашање од нивен интерес и во интерес на државата, а не да гледаат инциденти и драмолетки кои се спин, дефокус од реалните прашања и проблеми. Најмалку што очекував е повторување на несакани сцени од минатото во собранието, кои будат сеќавања за инциденти кои не треба никогаш да се повторат, особено што дел од пратениците беа сведоци и жртви на тоа насилство. Не смее да има молчење пред насилството. Експертската јавност е децина дека станува се поочигледен стравот на СДСМ, дека доколку се сврти против ДУ или барем го осуди нивното однесување, тоа би значило и крај на владината коалиција. Политичкиот аналитичар Агим Јонус вели дека СДСМ се плаши да го расипе бракот со ДУ, па е подготвена да го брани и тоа што не може да се одбрани. СДСМ во овој момент нема алтернатива освен да го брани на неодбранливото. А тоа е апсолутно ниското ниво на кое што е дојдена комплетната политичка сцена. А они се власт, они се тие кои треба да покажат и докажат дека не е баш така лоша и црна ситуацијата, меѓутоа неодбранливото не може да се брани. Целата игра е во тоа што СДСМ својот брак кој е од интерес, повторувам, не сака да го растори за да не плачат децата, да не останат на улица. Додека од Илинденска не гледаат причина за реакција по сите скандали кои го тресат законодавниот дом, пратеничката група на СДСМ не губи време, па на социјалните мрежи се нижат статуси со поддршка за насилството по собраниските галерии и величање за однесувањето на пратениците од УИ.